Ajde, polagane ispit. Zašto? A, pa sam mnogo materijali, da. Dobar den, ve pozdravujem. Pitočki Doktorat, pitok, podgotuva 13. декември имаме. Ама според сите настани кои што ни се случија утринава, не би рекла дека ќе биде ова баксузен ден. Сериозно, на секој момент, секој чекор, секоја минута нешто се случуваше и велиме со сите, добро, ова ќе биде продуктивна емисија. Продуктивен ден. Меѓутоа, еве, многу мина во Телма телевизија изјаснија дека апсолутно нели сега тоа е нели поврзано некој со суеверија, некако и така натаму за денешниот петок 13-ти, ние велиме дека ова секако ќе биде еден фин продуктивен тематски ден кој што барем ние ќе го реализираме со наши соговорници, пријатели и пред се добри музичари. Одамна може би Телма телевизија не изгледала како денес со ваков целосен бенд и многу ни е драго тоа што ќе имате прилика денес да го слушате во овие 90 минути. Секогаш се фасцинираме кога имаме едно добро друштво вака десно од нас, лево од вас. Да, ќе ги видите за многу скоро момците кои што денеска музички ќе не пратат во текот на овие 90 минути, начело со Тонал, а останатите се Дарко, Теодор и уште еден Дарко. И Дарко Медарски, Дарио. Двајца Дарковци. Теодор и Дарко. Да, тоа се луѓето, слободно влези си, не е. Слободно. Емисија во живо е, да, се се случува. Ова е тимот кој што го гледате во моментов, нашата музичка поддршка или подлога за овие 90 минути. За многу скоро ќе ги слушнеме во живо. Тонал, ти ќе зборуваш вака во името на сите. Добре ни дојде на петок 13. И се надам дека ти е пријатно и на сите вас дека ви е пријатно. Каков музички избор направивте за денес, за ова попладне? Па изкомбинирахме две авторски мои со една обработка. Браво. Една нова, една од првиот албум, точно 5 годишнина е. Вчера беше 5 годишнина. На вистина? Да. Има нешто... И првиот сингл сега ќе го свириме. Нова песна, најава една обработка. Одлично. Инаку, на голем дел од колегите од Телма телевизија им велиме гледате денеска и слушате добра музика. Јас верувам дека тоа ќе го сторат и наши пријатели на Телма телевизија, оние кои што ќе не фатат во овие попладневни часови. Инаку добри сте за празниците, се подготвувате со настап или ќе хибернирате? Не, ќе работиме. Ќе работите? Ќе имате лајф настап. Да. Супер, одлично. Малку по-детално, да, ќе си поразговараме со целата оваа екипа некаде на крајот од овие 90 минути. Со нив ќе стартуваме и за многу скоро, но ќе дадеме уште неколку причини за да ве задржиме на фреквенција на Телма во причини за да причини или може малку помалку ќе ви дадеме сега, ама во секој случај ќе видиме доволно добар повод за да ве задржиме на фреквенција на Телма во наредниве 90 минути. Имаме супер гости и за денеска покрај Тонал Лунците. Како музички артисти, денеска ќе ви промовираме и многу интересни книги од Марко Мивили, многу бав печаток ми остави Коста по телефон. Драго ни е што денеска и официјално ќе го запознаеме, ќе ве запознаеме и вас со неговата работа. Станува збор за Коста Милков, кој што инаку е автор, но ни откри дека е по вокација доктор по теологија. По теологија, ќе потсетам дека ниту јас, ниту Цеце, не се знаеме лично физички, не сме направиле контакт, но што се вели да го запознаеме нашиот Коста, меѓутоа знаете кога по телефон енергетски ќе се поврземе и токму знаеме дека денеска ќе имаме еден фин разговор за самиот почеток. Роден е во, сега ќе кажеме, далечната наша 1970 година во Струмица, се образувал во Скопје, Осиек, меѓутоа Бостон и на Оксфорд. Теолог по професија и председател на Балканскиот институт за вера и култура, автор на бројни стручни написи, говорник со меѓународно искуство. Инаку покрај стручни текстови, тој има на пример и напишано поезија, поточно барајќи го зборот во моето сега веќе милено место, те кажа во Метаноја, токму тука кај Горки, кај швајцарска амбасада, на прекрасно место. И проза, во ракопис вели има збирка и раскази, една новела за возрастни кои што чекаат на објавување. Тогаш се говореше за ова, меѓутоа тука секако денеска ќе го споделиме и неговиот роман, прв роман Светот на сребрениот кладенец. Меѓутоа ќе промовираме и последното негово дело, станува збор за Животот е убав, така што Коста Милков на самиот почеток од ова денешно издание на 90 минути. Да, потоа оваа гужва во студио ќе ја надополниме со уште поголема гужва во студио. Ќе ни дојде една екипа која што со која што заеднички ќе направиме и инклузија, но и ќе заеднички ќе се покренеме за да ја подигнеме свесноста за тоа што се треба да направиме. Зборувам генерално за емпатијата која што треба да ја имаме кон бегалците. УНХЦР имаат еден многу интересен проект или кампања за подигнување на солидарност со бегалците. Денеска Љубинка Брашнарска со уште поголема екипа како што ви споделивме. Од различни здруженија, организација од нашата земја, секако вклучувајќи го и Црвениот крст, меѓутоа да не изумиме некого, ќе има една фина екипа денес со нас во студиото. Јас и ти
споменавме зад камерите дека на светскиот ден на бегалците, поточно 20 јуни, се сигурно ќе се сетите некаде на почетокот на летото дека и тврдината Калени беше нели осветлена во сина боја, токму во солидарност токму за бегалците или токму и затоа денеска е Speak Up for Solidarity of Refugees, или конкретно како што кажавме, подигнување на солидарност кон бегалците. На оваа тема денеска говориме, како што кажавме, со неколку прекрасни дами и господа кои што ќе видат во 90 минути. А со цеце тоа и го споделиме како... Само да споделам ајде. Како се нарекуваше... Ајде, ајде. Памукче. Памукче, принцес Памукче, тоа е една... Може ли да го зумираме? Можеш ли да... Па, нова е стури. Ке можеме ли, Жан, Саше? Е, ака да. Е, како пријател ќе кеме денеска во студио. Да, Тина Мицковска како представник на Скопската зоолошка градина. Да, еве принцес Памук, кој што се спрема... Со Мерин Монро. Да, гледате дотирана, се спрема денеска да пристигне некаде околу 2 часот и 2 и пол часот. Заедно со Тина. Впрочем, таа заедно со Тина ќе бидат наши соговорници како представници на Скопската зоолошка градина. Мислам дека тие заокружија фантастична година 2019-та. Во многу погледи е подобрена состојбата на зоолошката градина во нашата метропола. Сте поголем број на туристи, односно посетители. Мислам дека годинава беа оние бројки кои што ги споделувавме како рекордна посетеност. Рекордна посетеност на најбројна посетеност на македонска установа, односно кај нас. Веќе имаме жирафи, веќе имаме слонови, така што мислам дека на вистина убава екипа се собира и таму, екипа која што привлекува се поголем број на посетители. Денеска со Тина Мицковска ќе зборуваме за новитетите кои што се случуваат во Скопската зоолошка градина, меѓутоа и што ново ќе донесе 2020-та во поглед на нивните проекти и ангажмани. Накус со тоа би било се што денеска ќе гледате, споменавме дека со Тонал и со момците Дарко, Теодор и Дарко. Денеска ќе Дарио, си зви... А, добро, сега Дарко. Тренога миња. Секој ден грешим имиња. Веќе не знаеме со... Што погрешив сега? Дарко? Да. Дарко, има? Дарио и Теодор. А, добро, јас тука читам двајца Дарковци. Зато јас не си го разбрав за копи за тоа. Да. Ете, нема да должиме многу, ќе ве препуштиме токму на првиот музички перформанс кој што ни следува веднаш после джинглот. 90 минути што току стартува, уживете и препуштете се ова попладне.
Почесна стрелба. Јас морам да објавам и на Facebook за оние кои што не следат. Почесна стрелба. Не знаевме дека денеска ќе имаме во свирење на спомени. За мене еден од најдобрите може би македонски албуми. Кобна убавина, мислам дека беше 2004 година, го имам во мојата домашна дискографија. Фантастичен кавер од Тонали и момците денес во нашето студио. Браво, дечки. Ова беше изненадување. Јас мислам дека за сите генерации. Апсолутно. И се гледа какво влијание врз сите нас има оставено Мизар Тонал. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Како и да е. Денес, како што кажавме, со добри звуци ве дружиме и ова попладнета ман. Петок 13-ти, ќе го направиме да биде многу попродуктивен од што ја очекувавте. И пред да продолжиме секако со остатокот од содржините, Кусо денес на кој настане ќе ве пратиме секако со тимот на 90 минути. Нешто повеќе од Скопје, нешто повеќе од Македонија? Да, денеска ќе прошетаме во повеќе градови. Само пред да го погледнеме градскиот информатор или телепот, јас би сакала да споделиме од премногу еуфорија и убави работи, заборавивме да го споменеме моментот за медена земја. Да. Односно, Хани Ленд, драги наши, доби критика од познатиот или реномиран, најпознат, еден од најпознатите, најреномирани светски месечни магазини, односно списанија, Rolling Stone. Критиката која што тие ја објавија е следнава. Тоа е чувствителен и апсолутно прекрасен поглед кон руралниот живот, но и чесен приказ за еден еколошки кошмар. Филмот Медена земја премногу добро знае дека иднината на неговата хероина е несигурна и незиниот хармоничен начин на живот може наскоро да исчезне, а сепак пред камерата дава момент полн со достоинство и грациозност. Тоа го напиша Дејвид Фиар за Rolling Stone, вбројувајќи го се разбира овој филм Медена земја во листата на 10 најдобри документарци за 2019 година. Браво. Браво, навистина, каква гордост се само овие луѓе или оваа филмска екипа која што се почесто не гордо не представува бидејќи како земја и како нација. Ќе потсетиме, коментиравме со наши пријатели дека навистина Златните глобуси не чекуваат на 5 јануари 2020 година, веќе отприлика ги имаме нели насловите кои што ќе бидат дел од номинациите. Мили Golden Globes или Златните глобуси на некој начин ни претенденти на што може би да биде вистински погодок на Оскарите. Така што Медена земја голем има уште, јас сметам дека уште награди следуваат за Медената земја. Еве го градскиот информатор, телопот веќе го гледате, Дедо и внук, филмот за кој што зборувавме пред недела и пол отприлика, тука со екипата, со Илија Пиперковски, со Дејан Лилич, со Благој Веселинов. Тоа беше во пресрет на премирата која што има во Штип, тие споделија навистина одлични импресии дека супер поминало, меѓутоа она што како информација радува дека од вчера официјални Скопјани ќе можат да ја гледаат оваа нова филмска приказна, а колку што имам информација, од вечерва и во Штип започнува да се прикажува, така што би рекла дека по охридската премиера, филмот Дедо и внук на режисерот Илија Пиперковски од вчера е наредовен на репертоар во киното Милениум во Скопје, од вечерва се прикажува и во Штип. Инаку Пиперковски, кој што е сценарист на филмот, создал филмско дело кое што е фокусирано на проблемите со здравството, политиката, корупцијата, но и меѓучовечките односи на релации момче-девојка, татко-син и дедо и внук, како што впрочем е насловот на филмот. Појдете во киносалите широм земјава, верувам дека допрва дополнително ќе го има и во останатите градови, така што да дадеме поддршка за уште еден македонски филм, да, и нека биде и 2020-та уште поплодна од 2019-та, која што беше навистина фасцинантна за македонската кинематографија. На еден од вас споделено веќе може да аплицирате секако добиваат два билети барем еден од вас за вечерашната проекција која што исто така има. На 90 минути на Facebook таму аплицирајте. Инаку на вториот настан бидејќи се споделили и дека филмот ќе игра во Штип, инаку во рамки на фестивалот Movies That Matter денес во мултимедијалниот центар на Универзитетот Гоце Делчев во Штип ќе биде прикажан филмот Лейла М токму на режисерката Майк Де Јонг. Во филмот се прикажува приказна за млада холандјанка со мароканско потекло која се мажи за млад човек кого го запознава токму на интернет. По проекцијата на филмот, како што соопштуваат од Хелсиншкиот комитет за човекови права, ќе следува повторно и дискусија со професорката Јана Јакимовска, извршната директорка на Хелсиншкиот комитет за човекови права Уранија Пировска и Тања Стоименовска во улогата на модератор на дискусијата. И само ќе споделам дека годинешното пак издание на фестивалот Movies That Matter, организирано кое што е страна на Хелсиншкиот комитет за човекови права и амбасадата на Кралство Холандија, почна и нели официјално меѓународниот
самиот ден на човековите права и продолжува токму со овие филмски проекции во неколку градови широм Македонија. Од Штепиве носиме и во Битола, хрватскиот машки вокален состав Подворје од Каштел Сукирац вечерва во Битола ќе одржи божиќен концерт. Домакини и организатори на културниот настан се Македонско-хрватското друштво и Хрватскиот културен центар Марко Марулич во соработка со Националната установа Центар за култура Битола. Продолжуваме со традиционалното одбележување на Божик и со гостување на ансамбли и групи од градови од Хрватска или места на Балканот каде што дествуваат хрватски здруженија. Културните гостувања и соработки траат со години, а се со цел презентирање и запознавање на македонската јавност со богатата хрватска култура и традиција. Ова е стојка како информација од културниот центар Марко Марулич од Хрватска. И последниот настан на кој што ве праќаме од Битола, градот на конзулите, се селиме во театарот при домот на култура Иван Мазов Климе, поточно во Кавадарци. Всушност утре вечер со почеток во 20 часот ќе имате прилика да ја погледнете и примерно представата Професионалец, работена по текст на познатиот драматург Душан Ковачевич, а во адаптација и режија на Ненад Витанов од Велес. Во представата играат Александар Малинков, Диме Коцевски и Диме Боцев. Инаку првата реприза на репертоарот е веќе следната седмица, кога сме кај театарот при Домот на култура од Кавадарци. Годинова ќе заврши со уште една премиера, поточно традиционално новогодишна представа за најмладата публика со работен наслов Кој е вистинскиот Дедо Мраз, автор на текстот е Микица Илова, која е инаку режисер на самиот проект, односно представа. Ете така, фини настани, прошетавме во неколку градови широм земјава. Така е. Наша топла препорака да појдете и вие токму вечерва да посетите нешто од она што ви предложивме. Колку се сакаме од различни шолици пиеме од тие семињата. Коста Минков ни е веќе во студиото. Споменавме дека едве чекаме да се запознаеме официјално. Тета Тетчка се вели Коста, но веднаш по рекламите се дружиме со овој автор. Навистина имаме што да ви понудиме. Се споделуваме ние секогаш зад камери импреси, така некако ние секогаш вовед за продуктивен разговор кој што ќе го следите вие всушност и денес како на програмата во овие 90 минути, како што кажавме. Сега првпат се запознавам исто како и вие денес, кој што ќе имате прилика на Телма телевизија да се запознаете со авторот пред се, ќе го поздравиме Коста Милков, инаку доктор по теологија и автор на овие прекрасни. Коста, три четива до сега во вашата три кратки разкази. Три жанра. Имам јас пишувано и некои стручни дела на теологија, но конкретно сега тука сме со овие три дела. За овие три дела. И можеби за некои што сега ги творам моментално. Коста, официјално добре ни дојдовте. Добро ве најдов и благодарам што ме поканивте. Задоволството е наше. Само позитивни коментари дадовме и во воведот на емисијата. Ке ни биде задоволство денеска вашата приказна да ја представиме пред македонската јавност. Иако верувам дека времето ке ни биде кусо, ама тоа ќе биде повод за нови дружби во следната година. Ни донесовте три дела кои што денеска сакаме да ги промовираме. Едното поезија, едното проза, едното кратки раскази. Велите од се по нешто и за секој по нешто. Што ви е формата на пишување, која форма на пишување ви е најблиска можеби или најмногу се проноѓате? Јас би рекол краткиот расказ е нешто најблиско што доаѓа до мене, најлесно тече од мене, како таков. Иако редоследот е интересен, прво е овој детски роман изаден, бајка, поезијата, па дури на крај кратките раскази. Но светот на сребриниот кладенец е посветен за најмладите читатели. Тоа е така? За читатели меѓу некаде 9 до 11, 12 години од прилика. Тоа е бајка која што всушност ја се напишав, се сумаризирано, стана роман, сумаризирана е всушност сите мои приказни кои јас ги измислив на лице место за мојата керка, меѓу возраст 2,5-3 до 9 години, секоја вечер пред заспивање, измислував нова приказна за не. И буквално секоја заспивање? Секоја вечер, не. А потоа ова излезе, затоа што беа стотици и илјадници, не знам колку приказни, од нив јас сублимирав една голема приказна која стана бајка и роман. Ова заслужува и филмско дело некоја. Леле, да. Зошто да не? Да се екранизира вашиот момент и близкоста со керката. Беше промоцијата, она прва оригинална, беше во детскиот театар и неколку тие актерите што читаа, спомнаа всушност дека би биле заинтересирани можеби. Сигурно би било приказни. Иако само што читам, били, сте успеале да создадете еден впечатлив, првенствено потребен, на извесен начин, речи си необходен роман во домашна книжевност. И многу ми се допаѓа ова што е наведено, бидејќи утре го кажав на Радио С. Светот на Сребриниот кладенец е наш Хари Потер, наш Хобит и Господ на прстените. Тие се приказни кои што мислам дека за празничниот период секогаш мора да се гледаат. Сигурно.
И особено ми е драго што тоа го кажува една моја многу драга пријателка, меѓутоа еминентна самата книжевен критичар и автор Оливера Кервезирова. Тоа е многу, многу ми значи тие зборови од неа. Како браво, не? Браво. Потоа имаме расказ, не, што беше поезија, ова? Поезија, поезија, да. Барајки го зборот, инспирирано од престојот во Сингапур. Така. Како што кажав, сите овие книги на некој начин, јас сум по вокација, првенствено богослов, теолог. Меѓутоа, мојата прва љубов секогаш биле книгите. Пишување. Пишувањето и читањето. Јас сум исто така многу, многу љубам да читам и сакам да слушам поезија. Мислам дека живеете во една добра нарација. Уживам во тоа. Јас исто така мислам дека нас повеќе ни фалат не толку писатели и автори, колку што ни фалат слушатели. И тоа треба да го негуваме дефинитивно понатаму, но како овие дела се создадени? Значи, ова е една траекторија која траеше, речиси, 15 години од прв момент до готово дело. Па додека јас го работев мојот докторат во Оксфорд, имаше прекрстувања, изненадувања за мојата ќерка. А ова тука конкретно беше откако докторирав, имав можност на имам постдокторски престој во Сингапур, на еден универзитет таму и целата состојба во која се наоѓав, различна средина, премногу беше влажно за мене тој тропски амбиент и не може воопшто се сконцентрирам. Колку години наместо... поминавте таму? Месец, еден месец. Само еден месец. И во тоа време, додека јас не успеам да се адаптирам на целата работа, додека барав моите вокацијски стручни дела да ги пишувам, трагајки по некакви вистински зборови, најнаш ми дојдоа слики кои почнаа да играат во мојот ум и почнаа да вика само ако те најдам, ми се прашува што да најдам. Започна верзијата фикцијата. И оттаму почна барајќи во збора. Почнав секој ден да ја праќам на мојата сопруга по една-две песни заради комуникација и така натаму. И да бидат негде документирани да не заборавите случајно. Точно. Тоа беше излегуваше од мене бидејќи јас поезијата многу ја сакам, сум се изразувал поетски, никогаш не сум сакал ништо да објавам првенствено и ова излезе така што кога јас ја пратив дома електронски, кога се вратив после тој месец, имав едно уникатно веќе за изненадување, ова беше веќе спремно. Како уникатно дело од мојата сопруга, подготвено и после рековме, па ова мора сега да се направи во збирка. Да се направи збирка. И внатре е копнежот да се каже збор кој го преобразува човештвото практично. Може има и една многу куса песна која веројатно може би одговарала и на амбиентот за тоа што го кај се наоѓаме моментално во нашето окружување и кој е мојот копнеш преку тоа да искомуницирам нешто. Од секој аспект, тридимензионален, петдимензионален. Така ќе му дојде, да. Одлично. И едно од последните, јас ќе го поздравиме нашиот драг пријател заеднички Благо Ламјов, кој што беше па пред 2 седмици во скупи, не знам, замина за предедна седмица. Предедна седмица. Во четвртокот така минатиот гостуваше, во средата мината гостуваше кај нас на отварање на една уметничка галерија, тоа е во Метаноја, така? Метаноја. И во понеделникот во кафето Метаноја имаше свој настап кој што беше воодушевувачки. Промовирајќи го всушност и на неговиот албум Nostalgic Love. И јас имав прилика исто така да кажам збор 2 за нешто што го сметам за веќе по мојне јас би го нарекол тоа веќе национално богатство, толку е добро. Толку е добро. Се надевам дека исто како вашето перо и некој ќе го забележи токму тука бидејќи тој на убава позиција сега, нели во театарот во Стокхолм, така таму креира он. Покривот на како беше? За свирачот на покривот. Да. И вака следиме нели пред да се запознам со вас малку преку неговиот брифинг и јас велам Благо што е ова? А, вика, тоа е, вика, човекот, вика, кој што те брифираше, каде, вика, да дојдеш по Метаноја инаку. Светот на сребрениот кладенец и беше ставен или на маса. Јас велам, веднаш мора да го договорам и към Коста за нашата публика. Ова е, меѓу другото, последното ваше... Животот е убав, ова е следното дело, да. Ова е бајката. Ова е бајката, ова се кратките разкази. Бајката е тоа што беше базирано за приказната. Добро, веројатно погрешив, да. А идејата е на книгата... А, Оливер, и повторно и за ова има нешто кажано. И за ова, да, но сполај. Лирски дека раскажувате. Колку крајно ја почитувам, така што и лично многу е битно, не сакав ништо да издадеме додека не добив некој издржана критика. Така што и нашето заедништво со Оливера почна со тоа што таа на некој начин многу строго и многу реално и во дадени моменти реално критички се осврна кон она што го работам и затоа се охрабрив тие работи да ги правам бидејќи она е едно од најеминентните. Не беше случајно непотизмот за дека го кажа. Не. Не ја ни познавав пред да почнеме да со работата. Не. Поедноставно е кога имате издржана критика, барем тоа води кон нешто подобро. Да. Што зборува конкретно ова ваша последна книга? Животот е убав. Јас не знам дали ќе кажам нешто точно сега, поправете ме ако грешам, меѓутоа следните гости тука ќе бидат нешто за бегалци и така натаму. Не се лажам. Солидарност со бегалците. Ова јас го напишав инспириран од бегалската криза пред неколку години што се случи, да.
Тоа беше главниот поттик. Човекот кој не се наоѓа на своето место, камена што не си лежи на своето место, гостопринството што не му е искажено на него. И од таму почнав. Исто така, моето семејство има поминато низ различни премрежија, низ војните светски, подсветски, па режими и така натаму. Мојата мајка била сирак, останала значи од најрани нозе да биде сирак. И живееле долги време морале да бидат раселени лица од своето родно место. И тоа мене ми беше нешто многу близко како искуство. И сакав на некој начин да го пренесам. Сопругата моја доаѓа од Хрватска, Вуковар, Дај, Осиек. И сите тие работи ми се споија на едно место, гледајќи ги сите овие бегалци како доаѓаат од Блискиот Исток. И приказните кои почнав да ги пишам, некои од нив се директно поврзани со моето семејство, некои од нив се чиста фикција, а некои од нив се сушност искуство на наша работа, на мојата сопруга и моја за време на 90-те години кога бевме студенти со бегалци кои беа раселени од војните во бивша Југославија. Така што тоа е животот е точки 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 ако видите убав. Идејата е дека животот е чудо, животот е подарок, меѓутоа на човек треба да му се помогне додека е жив. И тоа е најбитниот момент според мене. И тоа го кажуваат овие приказни тука. Кога заминуваме од овој 3D физички свет, ништо не понесуваме од овде со нас, така што додека тука сме да го правиме истото. Да, еве интересно, животни приказни кои одекнувале ни целиот мој живот, а главните јунаци се оние кои ме штителе од нив. Да. Еве ќе потсетиме на двете жени, мојата мајка Роза и мојата сопруга Нада, кои овие приказни ги поттикнаа и кои животот го живеат убаво. Точно така. Браво. Коста, 2020-та, затоа што секогаш велиме инспирацијата е на секаде околу нас. Апсолутно тоа го споделивте од престојот во Сингапур, од приказните со вашата кирка и така натаму. Се пишува нешто ново, работите? Јас влегов во една вокација, реков сум богослов, и влегов во една според мене аскетска мистичен период од едно 6 месеци во кој што бев посветен да напишам по едно кратко дело секој ден, минимум едно до две. И тоа го работам веќе од некаде јуни, ќе завршам сега со декември. И не знам што ќе од тоа што ќе излезе, дел од приказните, кратки приказни се за деца, бајки, дел се за возрасни. А најубавото нешто што успеав да го направам, имаме, ние сме кумови на едни наши многу драги пријатели кои живеат во Австрија, и што туку успеав да направам една посебна книга која ќе биде посебно дело со 9 приказни кои определуваат 9 посебни бројки и символиката во тие бројки е определена. Треба да излезе во отпечат, 5 премироци до понеделник и ќе ја праќаме за Виена за Божиќен подарок. Тоа сега многу брзо значи. А другото со другите 200 или не знам колку раскази што ги имам, тоа е издавачот Метаноја нека размисли дали нешто ќе прават со таа работа. Дале работа. Да, точно така. Да. Коста, бидејќи рековте многу сакате поезија, јас избрав една песна, па ако се согласувате, може вие да ја прочитате. Јас да ја прочитам. Да, затоа важи. Се вели малку ни треба, а и во таа насока за тоа колку навистина малку ни треба во животот, така? За да бидеме среќни. Еден поглед. Јас уживате во оваа прекрасна песна. Пред 3 месеци некој од Иран имаше потреба од виза и јас бев тој што се поврза со нив да им овозможам да дојдат во Македонија. Кога ми го слушна гласот беше крајно исплашен. Кога свати дека ќе му помагам, во гласот може да видам радост од другата страна. Браво. Толку ни треба. Браво. Малку ни треба. Ова ќе биде совршено одјавување на овој разговор. Се надам дека уживавте со Коста Милков. Купете ги неговите книги во издание на Метаноја. Метаноја, во кафето Метаноја, исто така, на Максим Горки 19, веднаш под швајцарската амбасада. И ако некој милува да дојде да не види повеќе во вторник, еве тоа сакав да спојувам. 6 часот. Да, ајде Балканскиот, да, значи, Балканскиот институт за вера и култура и издавачката Куќе Метаноја ве покануваат на предновогодишна и Божикна прослава, како што каже господинот Коста, вторник 17 декември од 18 часот и 30 минути до 21 часот во Омладинскиот културен центар, поточно клуб ресторан, проследено со музика, поезија, инспиративен говор, тоа што е вам така некако исконски и коктел секако срдечно сте сите добредојдени, така што се гледаме на 17 декември. А сега уживете. Уживаме. Вас двајца ќе ви видам таму. Договорено. Копнееме за толку многу, а ни треба само малку. Леп и сол, зрак сонце, парче небо и понекој облак. Отворени очи за да видиме и некој да не види. Испружени раце за да допреме и некој да не допре. Стрвни сме за слава, а само значителност ни треба. Во срцето на оние каде нашата голотија е безбедна. Раните се исцелуваат, надежта добива крилја, а зборовите се претвораат во нектар на животот. Блудиме по исполнетост.
а тоа светот бил наш, само ако без страф го пуштевме во мир да патува. И да го сметавме за место свето и достоинствено. Ништо да не поседуваме, на се да се радуваме. Алчно се држиме до животот, треба да го живееме. Да го пуштиме да тече како река, широка и пловна. Да му дозволиме на другиот да загризе од душата и да вкуси дека е мека и топла како бел сомон. Браво! Ви благодарам многу. Благодарам. Беше чест да ве запознаме. Честа беше моја. И да ве представиме всушност пред нашите гледачи. Почесто дружење ќе правиме дефинитивно. Сема нема. Одлично. Уште еднаш потсетуваме 17 декември се гледаме токму во 18:30 во МКЦ клуб ресторан. Музичка пауза, да. Да, видео кое што е од нашиот тонал, преработка на една легендарна песна. Да, со Plum Green, ако не се лажам, да, инаку Том Круз повторно ќе се појави во Маверик, на улога која што го прослави пред 32-3 години. Всушност, тонал, не знам која беше инспирацијата, ќе ни кажеш. Ова е дефинитивно една од најбавите теми од ретро джубоксот. Ќе уживате сега во каверот на Berlin и Take My Breath Away во продолжение. Watching every motion in my foolish lover's game. This endless ocean, finally love has known no shame. Turning and returning to some secret place and so. Watching in slow motion as you turn around and say. Tell me something.
Знаеш, интересно дека махнете сите бидејќи по-полно студиото не ни било, да се апсолутно, похалиме. Апсолутно. Speak up for solidarity with refugees. Ова е хаштагот кој што апсолутно денеска ќе биде повторно споделен на социјални медиуми. Любинка, повторно ми е драго што носиш цела голема екипа. Дел од нив се познавам, меѓутоа се ги представиме пред нашата публика и ќе говориме секако за овој настан кој што ќе биде одбележан исто така на 17 декември во станица 26. Предвам сега ти да представиш екипата. Фала ви, драги Марко и Цице, што повторно не викнавте. Имаме настан кој што заеднички го организираме со нашите партнерски здруженија, со сите организации, со поддршка од владата, од министерствата кои што се дел од владата. Со нас сите дојдовме од дел, ова е дел, ова не сме ни сите организации што го организираме. Да, ти ми споделим, може би десетина. Да, со нас е Оле од Македонското здружение на млади правници, Александра од Црвениот крст на град Скопје, Сафет од Центар за човекови права и разрешување конфликти и Индог, нашиот креативец. Ова ли е дело на Индог? Да, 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 се препознава. Имаме настан, го организираме на 17-ти сега во вторник, 17 декември во станица 26. Имаме голем повод, а тоа е историскиот прв форум за бегалци што се организира во Женева за солидарност со бегалците, за изнаоѓање решенија за бегалците на секаде во светот. Ние сакавме да ја пренесеме пораката дека солидарноста, за да ја постигнеме солидарноста во светот, пред се треба да постигнеме солидарност во себе. Започнува од секој од нас, тоа точно, и неколку пати го кажа. Баш точно. Така. И заради тоа го правиме овој настан, на кој што ни се придружуваат неверојатни имиња. Сега го знаете само Индог од тие кои што ќе ни се приклучат и би сакала Оле, Александра и Сафет да ги кажат останатите кои што ќе ни се приклучат. Така. Повели Оливира, ќе ви го представам. Извинете. Не е проблем, узви Оле, на кратко. Не представува проблем. Јас ќе ви го представам бендот Фолтин, кој што ќе учествува со на настанот со нивната прекрасна музика. Тоест, ќе учествува во таа солидарност заедно со сите нас кои што ќе бидеме присутни таму. Повеќето знаете кои се Фултин, нема потреба дополнителна најава. Ве повикувам сите да дојдете и да почувствувате тоа мало семејство кое работи на големо. Браво, браво. 20 часот, станица 26 на 17 декември. Тоа е местото каде што треба да се појавиме сите ние. Александра, вие? Така, ти благодарам, Оле. Само го мувам микрофончето, за да слушнеме. Еднашка, некако микрофонот од тебе на кај мене. Солидарността може да се пренесува на различити начини. Дали е тоа преку музиката, дали е преку спортот. На овој пат ќе се пренесе, да речам, и преку танцувањето. Така да групата Битрикс ќе биде со нас, токму така, тие ќе танцуваат и ќе извикат чувствата кај луѓето, сите големата група што ќе биде таму собрана, да ја почувствуваат солидарноста, но некако и да ја пренесат понатака во својот живот, почнувајќи од самиот себе си индивидуално во своите семејства, но и во организациите каде што работиме. Така да ќе го чекаме неверојатното танцување на Битрикс бендот. Одиме понатака, повели Сафет. Сафет, повели. Да, значи ќе има музика, ќе има танц, ќе има повторна музика, значи ќе има добар микс. За да целото и од содржински аспект, тие пораки кои што учесниците ќе ги видат, од една страна ќе испратат една порака, меѓутоа од друга страна се обидуваме да направиме на таква атмосфера за да бидат максимум да уживаат луѓето кои што се тука и преку пораките кои што ќе ги слушнат и ќе ги испратат, на некој начин да се солидаризираме со истиот настан кој што се случува на глобално ниво, почнувајќи од Женева, ние тука презнаваме некакви акции, така да на некој начин целиот свет во ист момент, во ист ден праќаме една иста порака. Тоа е една порака, најважните моменти кога што сите заедно можеме да пулсираме во ист момент. Браво. Дефинитивно. Да, Горан би сакала да ви каже Горан што ќе прави тој на самиот настан, освен што може ли Горан само пред да започнеш со твој одговор да споделиме дека ова се всушност билетите кои што иако се бесплатни, сепак треба да се набават заради ограниченоста на просторот. Еве ги гледате во кадар, ќе ги доделуваме на Facebook, односно веќе можете да ни пишете во порака на 90 минути на Facebook, најбрзите двајца ќе добијат по две карти. Повели Горан. Фала ви, Птен, за најава. Малце ме збунихте тука. Многу официјално ти добре, а? Али, генерално,
Солидарноста, како што кажа Марко, мора да започне од сите нас. Така, емпатијата е нешто што навистина ни недостига во донешното човештво. Ние, луѓето, колку што се трудиме да подигнеме и некаква свест, многу е битно и да се солидаризираме со сето тоа. Знаете, животот е тотално непредвидлив, колку што е добар, толку и лош. Природен процес е човек кон човек да се однесува човечки. Значи, сите имаме различна судбина, сите различно ни се случуваат работите, затоа и многу е битно солидарноста да дојде внатрешното од сите нас, за да пробаме и да ја пренесеме на другите луѓе. Јас во една прилика кажав, кога ќе се обидеме било кој околу нас да влеземе во неговите чевли, без да осудуваме, само да знаеме дека треба да бидеме тука и ни за да ништо повеќе. Така да, генералниот, многу сум благодарен што имав за чест да го дизајнирам визуелниот идентитет. И вака малце љубов да прошириме и визуелно и преку све останато. Интересно тоа што секогаш, како да кажам, една позитивна рамка даваш на целиот момент, иако стана збор за нешто во кое што треба да го да работиме. Тешка тема. Проблематична тема. Да пробаме малце да внесеме и некоја друга топлина, затоа што сепак... Пораката на крајот од динот, тоа треба да се сведе на љубов. Уметноста е многу обширна работа и треба да пренесува и малце поинаква порака. Да. Любинка, наидовте, предпоставувам, само на отворени врати од сите оние од кои што побаравте соработка. Генерално, имаме чувство за таа солидарност. Абсолютно. Како нација. Па, јас мислам дека оваа земја до сега многу пати покажа и како да се биде вистински солидарен и хуман, и мислам дека без никакви ограничувања. Отворено срце имаме, особено кон овие луѓе. Абсолютно. И многу интересно што давањето само го поттикнува човека на давање и на отварање и на споделување и на убавите и на тешките моменти, така на сите ни е поубаво и полесно. Убавите да ги споделиме со сите и тешките. Овие организации кои што се тука и дел од организациите што не се денеска со нас, бидејќи не можеа да присуствуваат, Отворена порта, Ла Страда, Народниот правобранител, дополнително на овој настан соработуваме заедно со невладините организации Легис и граѓански развој Ваксинце, кои што на терен им помагаат на бегалците. Заедно со Македонско здружение на млади правници кои што даваат бесплатна правна помош за барателите на азил на бегалците, со Црвениот крст кои што од првиот контакт со бегалците им помага апсолутно, со центарот кој што подига свесност за потребата и за потребите за правата на бегалците, ние сме постојано со години веќе ние соработуваме и им помагаме на бегалците. Тоа што ние сите го видовме на терен, можат и Оле и Александра конкретно, бидејќи тие помина години на терен, да кажат колку и нашите сограѓани, не само институциите и организациите, туку и нашите сограѓани на вистина се свесни, знаат кои се бегалците, знаат од што бегаат бегалците, знаат зошто е важно да им помогнеме. Така. И го даваат својот максимум во помошта кон бегалците. Александра, кога размислуваме за нив, размислуваме уствари за приказни, за човечки судбини. Значи, не зборуваме само за бројка, за нешто далечно и непознато. Туку секој нив има своја приказна. Размислуваме за жените, за децата, за родителите кои што трнале во непознато и сака да дојдат на безбедност, за да бидат далеку, значи, од војната. Значи, носат многу страф со себе. Но, од друга страна, носат и страф во земјите во кои што доаѓаат. Кога луѓето не зборуваат вака јавно, отворено, како што го правиме ние, секако дека тие се исплашени, кои се тие, што носат. Затоа е важно вака здружено да го направиме, да ја промовираме солидарноста и да кажеме дека тоа се луѓе кои што имаат своји приказни и дека сме и ние од другата страна луѓе кои што сака да им помогнат. Да им помогнат, да. Успеатме ли да ги доближиме овие луѓе до наследството, до нивното локално население, да речеме? Успеавме ли тоа во овие години? Еве, било кој од вас. Да. Па, јас мислам дека тоа е приказна која што не завршува. Не престанува. Не престанува. Направивме многу, имаме направено многу. Ама никогаш не е доволно. Одекот од другата страна е секогаш позитивен. Значи, секогаш кога ќе се информираат граѓаните, кога ќе им се дадат точни информации за тоа кои се бегалците, од каде доаѓаат, зошто е важно државата да ги прифати, да ја покаже таа, да ја земе целосно таа одговорност која што веќе има ветено на меѓународната заедница со ратификација на конвенција
ученици и со и со така, и влегувајќи веќе во рамката правна. Да, и со влегување во правната рамка, Оле. Така. Значи, секогаш граѓаните реагираат позитивно. Единствено што ни недостасува се уште се почести информирања, за да може и да допре медиумски дружби, апсолутно, да допре тоа до луѓето, бидејќи неизбежно е човек да не реагира на човечки начин кога ги има сите информации. Само би сакала да замолам, значи, бидејќи на вистина, како што Цеце рече, бројот на билети е ограничен, целосно ограничен, од толкав е капацитетот на станица 26 за следната година, предпоставувам, ако планираме ваков настан, ќе треба поголема сала да бараме. Да, само луѓето кои што ќе добијат билети, доколку не успеете да добиете од овие 4 билети, заследете ги страниците на Facebook, на Македонското движење на млади правници. Да, Стафет, вие? Да, на УНХЦР Скопје и инстаграм страницата на Ластрада Отворена Порта, како и на правната клиника при правниот факултет, бидејќи и тие ни се на нас партнери, тие се исто така вклучени во доделување на билети. И сите доделуваме билети на Легис, на страницата на Facebook на Легис, така што ќе можете од разни места да добиете по две бесплатни карти. Супер, благодарим уште еднаш. Фала ви многу. Толку ни е за жал земјата. Апсолутно. Се надевам дека ги направивме една фина провокација кај сите оние кои што не гледаат и апсолутно ќе ја покажеме солидарноста сите заеднички. Имаме музика во продолжение. Јас споменав полна куќа ќе имаме денеска. Ова друштво тука на масата го надополнуваат и момците како музички артисти на денот. Тонал, што е следно? Следно е нашата најнова песна што е премиерно кај Бацкиот. Авторски. Се вика Немој. Се вика како? Немој. Да, ова е премиерно на ТВ Тилма во 90 минути, веднаш после джинглот.
Твитни. Јави се и вклучи се. Ке зборуваме за најжешките твитови и теми на денот. Црвена линија на Телма. Секој работен ден по 16 часот и 15 минути. Легендарната ТВ серија во Full HD резолуција од понеделник до петок во 17 часот и 30 минути на Телма. Памукче ни се дотера. Ја видовте во облечена во розова принцес. Ој срце. Музичка. Ама енергијата малку. Во моментов е многу исплашена и многу се тресе. Добро, тоа е оправдано. Имаш и музичари и музика. Па, мислам, и со музиката на тонал, мислам дека за Памукче не би се замисли тонал и Памукче. Не, не, штипак. За ниве треба се Твинкл, така нешто. Инако Тина Мицковска ни е тука заедно во друштво на Памукче и веќе ја видите. Се надевам дека ќе се прилагоди на нашата атмосфера. Веќе се прилагодива. Тина, добре ни дојде. Добре ни дојде официално. Добро ве најдовме. Заедно и двете. Заедно и двете. Многу ми е драго што речи се секогаш кога имаме новитети од Скопската зоолошка градина, имаме некои пријателчиња со тебе кои што апсолутно или ги спасуваш, или помагаш. Едноставно и честитки за целиот тим кој што можам да кажам дека годинава на убав начин си ја заокружувате со неколку новитети. И со многу спасени животни. Сакаш кај мен? Ајде, кажа нека посебно. Памукче е една од тие спасени животни? Да. Сериозно? Мојот мачар беше отровен и по некоја игра на случајност ја најдов на дрво кај човекот кој што мислам дека го отрови тоа мачарче. Ето, така сакало судбината да најдам друго мачар токму таму да го спасам и тоа. И ево, тогаш сме неразделни, веќе месец и пол. Цимерки за добро и лошо. Да. После кога ќе доаѓате другарчиња од зоолошка, кога треба да се почува бебиња на цица, или кога не можат мајките да ги догледаат. Се знаеме долги години, многу ми е драго што си веќе дел, голем дел и од тебе, генерално како и голем дел од твоите колеги и пријатели, потикна поинакво расположението како сте таму во Скопската зоолошката градина. Честитки на вистина за се што правиш. Па да некако се споивме свежа крв со тие стара екипа која што навистина добро работела, меѓутоа требало е малку освежување и помлад тим кој што ќе дојде и ќе ги мотивира и нив. Јас мислам дека сите установи, институции, платформи кај нас треба да направат комбинација од млада свежа крв, секако во релација со луѓе кои што веќе таму нели граделе искуство, меѓутоа да не се чувствуваме инферирно и загрозено, туку напротив, сите да едно да се здаваме. Да, ние не знам, мислам дека сме можеби едни од ретките кои што така си имаме толку убава атмосфера за работа, колеги кои што навистина имаат мотив да работат постојано бидејќи се работи со животни. Така, не она класична администрација дојди седни и работи си и оди. Запиши таму документи. Да, запиши не кревај телефон, цела држава. Да. Туку баш тука се гледа секогаш да биде секој на време наутро да се фати со работа кај животните и можеби затоа имаме слога за тоа што работиме тимски. И има резултати. И има резултати, да. И фотографии кои што на некој начин ќе одуловат атмосферата која што вие секојдневно ја имате во зоолошката градина, иако јас верувам дека можеби и нема некој веќе кој што не ја посетил можеби и по неколку пати да ја посети оваа зоолошка градина која што последниве години навистина заживеа, донесовте слончиња, донесовте Дуње дело како се? Супер се Дуње дело, тие па добиваат најголема грижа, размазани се заедно со шимпанзата. Па со оглед на нивното искуство во минатото, да го заборавиме, заслужуваат, мислам, поинаков третман. Многу ми нека кажат... Како прави даме секој дневно добиваат и педикири, чистање, средување, да. Целосно козметички, да? Да, целосно. Бањање. Еве додека правиме ние разговор, ке имате прилика вие вака илустративно преку фотографии, кои што доаѓаат директно од најпосетената официјална установа во земјата Скопската зоолошка градина, да уживате во негата и тој флуид и кохезија и таа љубов во обе страна која што даваат секако Тина и целиот тим. Само љубов има на сликите, дефинитивно. Многу
пати во нашите емисии споменувавме дека годинава рекордна посетеност, тоа се фалевте вие, но нас ни е исто така задоволство да се пофалиме во ваше име. Генерално, како можеме да оцениме оваа 2019 година и во поглед може би на таа култура или некултура кај граѓаните, затоа што и на тоа посветувате време, на таа едукација? На тоа најмногу. На тоа ме зажалуваме, што се посветуваме на други работи. Сипак, на креативниот дел, да речеме. Да, тоа е намалено доста, значи, во поглед на тоа како што беше кога прв пат, да речеме, гостував овде пред година и пол. Да, има резултати. Има резултати, меѓутоа си уште не е на тоа ниво на кое што сакаме, но од пролет подготвуваме нови работи, ќе видите. Тогаш да не откриваме себе, нека се исплашат малку. Јас верувам дека во сега имаме прилика многу често да кажам да ги посетиме европските и светски метрополи, да посетиме особено, мислам дека прво во низата на посета ние нели различни зоолошки гради на светот. Постои згрижување нивно, постои и секако засилување во поглед на заштита на животните, меѓутоа речиси никој не е обрнал внимание бидејќи има друга етика. Верам дека засилување ќе постои можеби во тимот од следната година. Па да, не само засилување, туку и други мерки кои што ќе се применат, но пред се ќе бидат едукативни, значи да не бидеме само да ги караме, пошто сфативме дека тоа изгледа нема баш не резултира баш. Да, нема резултати. Ќе биде баш едукативно и мислам дека само така ќе ги научиме зошто не треба да се хранат животните. Се соработуваме со многу светски организации за заштита на животните, ве сега се запознав со луѓето од Forpaws, нели она најпозната 4Shape организација, Бриджит Бардо фондацијата, тие беа вчера овде во Македонија, бевме заедно во Штит поради друга причина за мечата Теди, не знам дали сте запознаени со приказната. Кажи нешто е споделено. Па мечата Теди е мечамце кое што живее во кафез 2 на 2, кое што навистина не се соодветни услови за ни за канаринац, а не па за една голема мечка. И... А зашто патот дури ве донесе во Штип? Па, отидов јас со нив таму заедно на моја иницијатива да го видиме мечата, да видиме дали може да се земе во резерват. Да, така е. Да, и сега се прават напори од општина Штип велат дека ќе се направи до големо живеалиште од фондацијата велат дека може да го земат во Бугарија во резерват или во Швајцарија, така да како и да ќе има приказната среќен крај, ние се откажуваме. Верувам како и се да, со тие луѓе нема, мислам, никогаш откажување, навистина се активисти како што кај нас имаме неколку здруженија, тие се на светско ниво. Така да мислам дека ќе го спасиме и Теди. Дај Боже, мислам апсолутно да. Речи си сега секоја приказна некако која што ја споделувате годинава, осен можеби таа мала негрижа и конекција што имаме, еве ни го и војо. Да, ова е една од поубавите фотографии дефинитивно. На каков начин, па, да ви кажам, добар третман во поглед на добри протеини, јаглени хидрати, нешто им е неопходно. Добри сендвичи сте им правеле на добри сендвичи. Си јадат, да. Си јадат се што е здраво за нив и навистина се трудиме да имаат исхрана. Пратиме како се светските трендови. Гледаме сега дека светски тренд е да не се дава многу овошје на животните. Тоа значи кај нас дури ние не сме го знаеле дека порано не се давало овошје бананчиња, мислиш дека се телат банани, да. Меѓутоа е сега светски тренд по зоолошките да не се дава овошје бидејќи има многу шеќер и многу животни фаќаат диабетис. Јасно. Тина, три нови работи кои што сакам да ги најавиме. Можеби знам дека Пони Кончето е атракција исто така за најмладите, меѓутоа особена атракција за младите дополнително ќе следува како еден дел од мозаикот на возобновување и да речеме до усовршување на изгледот на и сијајот на Скопската зоолошка градина. Дино паркот, аквариум парк и адреналинскиот парк, ако не знам. Авантура. Авантура парк. Три нови делчиња кои што ќе го сочинуваат и Скопската. И тука е Биби Зу, која што ја отворивме есента, меѓутоа ќе се надгради на пролет, ќе биде уште побава, да. Што ќе донесе Дино парк, што ќе донесе аквариум паркот, добро, претпоставам или различен вид на воден свет. Воден свет, да, имаме. И авантура паркот. Авантура паркот е направен по тиркот на оние паркови кои што се за деца со адреналински направи. Сега кај нас гледаме да не биде толку тоа адреналинско, нормално родителите секогаш се грижат, се плашат за своите деца, особено бидејќи ова јавен простор во зоолошката градина. Ќе имаме доста направи кои што ќе бидат интересни за децата, секако тука ќе има и по некои од нашите вработени кои што ќе биде тука да ги пази, да ги едуцира како тоа се прави. Тоа ќе биде бесплатно за сите училишта кои што ќе доаѓаат во зоолошката, сепак е најважно децата од малина за да се развиваат. Значи, вие во 2020-та сакате да имате рекордна посетаност. Се кон тоа целите. Сакаме секако, но пред се сакаме да ги научиме малите на две работи, љубов кон животните и емпатија. Тоа се најважните работи. И второ, нормално се рекреираат, да спортуваат и да водат здрав живот, што е многу важно во денешно време со оглед на тоа, нели во какви околности живееме. Со оглед на општеството во кое што живееме секојдневно и делуваме. И како планетата си повеќе се загадува, така да мислам дека многу е важно да се води здрав живот. Инвестира
отиде во едукација кај најмладите, бидејќи тие не се иднината. Едукација и здравје спорт. Да, така, само да прашам уште за Дино паркот. Дино паркот веројатно ќе биде со елементи на диносауруси. Дино паркот има 41 диносаурус со природна големина кои што ќе бидат поставени на површина од 2000 метри квадратни, ќе се влегува посебно или од самата зоолошка градина. Мислам дека тоа ќе ги заинтересира најмалите, бидејќи од Джурасик парк, од Джурасик парк бевме сите заљубени во диносауруси. Така да и сеак имаат да видат барем еден мал близок дел до она што се случувало пред милион години. И третото кажешме за водениот свет. Ќе се потрудиме да биде тоа еден, сега нема да биде голем аквариум, ние немаме милиарди за да правиме аквариуми како во Барселона или во Валенсија, меѓутоа ќе направиме да биде поликатина. Полека-полека, да, еве, можеби некој ќе сака да донира, еве. Ќе се случи, не знаеме што ќе донесе годината. Така да мислам ќе направиме убави аквариуми каде што ќе можат да видат исто доста интересен воден свет од морски, речен, езерски, така да ќе се потрудиме да не само убави риби, други животни. 2020-та ќе биде, значи, и памукче, мислам дека веќе се чувствува како дом. Толку да, се уште. Памукче. Јас се надевам и музиката на Тонал може така малку те завибрира, меѓутоа ќе се адаптираш сега. Ќе се научиш на добра музика од млади години, ако ништо друго. Тина, можеме ли да најавиме донесување на некое ново животно? Секако. Фламингото знам дека треба да дојде. Фламингата треба да пристигнат, веќе во крајна фаза за завршувањето на живеалиштата за фламинга, која што сметам дека ќе биде најатрактивна точка во зоолошката. Тоа ми се едни од поумилените, мора да ти признам. Да, едно време бих заразена со фламинго, се има, да, кашна. И ќе треба многу да внимаваме, исто и јас. И ќе треба да внимаваме многу на... Но, епа, ева, и таму. Да, абсолютно. Ќе треба многу да внимаваме на исхраната на фламингата, бидејќи ако нема соодветна исхрана, тие може да бидат сиви наместо розови. Да, минуваат во една предупреда. Поради исхраната, значи ако јадат тие некоја специјална врста на ракчиња, тогаш ако ќе се да, ја добиваат бојата. Сега една колешка од зоолошката е во Келн на гости во тамошната зоолошка, ми прати слики од фламингата, таму фламингата се некоја темна пинк, дури не ми се верува дека постојат такви фламинги, да. Така да взимаме малку искуство и од другите зоолошки, да научиме како и нашите да бидат баш убава боја. Фламинга? Пингвините? Пингвини, да, ја, тоа прилика, кој период од годината? Па би требало на пролет, да, Африкан Блекфут. Тие се, оние кои што може да се прилагодат тука на нашите температури, мислам дека исто ќе бидат голема атракција. И потоа имаме сега во скоро време треба да стигнат да, како се вика, белоносости коати. И за нив исто така се говореше. Ги измешав со ракунчиња затоа, многу се сладки, така се измеѓу мече и ракун, и мислам дека ќе бидат доста симпатични за сите да ги видат. И стига бели лавови од Франција. На вистина? Да. Четири нови, како што кажавме, а мова е само најава, верувам дека може би и нешто друго ќе излезе. Сигурно, што не е да, дополнително е. Имаме една магаранца, имењачка моја Тина, која што ја добивме на подарок, донација. Многу е миличка. Прекрасно. Од Сабајлија шетаме, си ужива. Да. Си имате така матинеден да, наутро. Да, си имаме матине с именячката. Принцес Памукче, ти благодариме што денеска ни дојде. Тина, фала ти и тебе. Ке видиме во повторно контакт. Да, јаме повторно. 2020 обавизно ќе ја продолжиме дружбата за тоа што треба да ја информираме јавноста за тоа што се ви се случува, се случуваат многу убави работи. Ке поздравиме и ке потсетиме дека во текот на зимски период работи зоолошката секако згрижени во 365 дена работи и секако имаме опција да се шете со минибусот кој што не е електричен. Така да можат ако има ладно да прошетаат со бусчето, а нареден пат ви доаѓам со една од моите менјачки или со магарето или со крокодилот. Двете се тина, така да. Добро. А, ние сме само расположени да направиме на како? Уште магаре сме имале во студио. 90 минути зоолошка градина уште. Памукче 2 секунди само да искочиш и потоа ќе свириме со Тонал. Имаме реклами во продолжение, а потоа и Тонал ќе го запознаеме малку подетално, односно вам ќе ви го доловиме овој лик и се разбере неговата музичка приказна која што на многу ни се допаѓа. Се гледам и по рекламите. Ladies and gentlemen, дами и господа, за оние кои се вклучувате во Телма телевизија, а знам дека многу ми уживате со нас од самиот старт. Оние прекрасни музички звуци, Памукче ја испративме, сега можеме вистински да се препуштиме на музиката на Тонал. Прекрасна, прекрасна вибрација денес, пријателе, официјално дојде сега примерно во 90 минути. Да. Фала ти и тебе за премиерата. Малку некој интро да дадеме за песната, затоа што знаеш дека беше хаос во студио од луѓе, ама сите рекоа браво за ова што сте го направиле. Да, тоа ми е следен сингл. Летово сигурно ќе отидеме на Балканот да свириме. Имавме плани минатата година, ама Дарко ни се разболе.
Морам да паузирам. Да, попази се, значи, за ова. Да, се разбори се. Да, не, нема еден ако се. Да, да, мора сите да биде. Што? Леле, мора били ли тебе? Добро е што си поминал добро. Добро е што си поминал добро. Мора да признаеме дека на фин начин ја заокружуваш и оваа 2019 година. Едва и чекаме, се сеќавам во една прилика го промовиравме може пред две години твоето пето студиско издание, го представувавме за прва пред нашите гледачи. Да. Направивме на фина рекапитулација и хронологија. За оние кои што можеби досега не влегле во твојот свети универзум, што е следната можеби фаза од тоа досега што работеш од почетоците беа, ако не се лажам, 2011-та некаде. 2011-та ми е првиот настап. Настап, да речеме. Да, да, немав издание, уште прв пат настап во едно кафуле опера во Спроти Грчка амбасада. Опера ми беше... Свирав секој чет. Да, многу, многу убаво место и се затвори. Култно место, да. Да. Многу беше супер. Тоа беше на 8 декември, све со декември ми е албуми. Ама има нешто сега, на декември ние те викнатме. Сега 5 годишни нам е од првиот албум, 2014 на 12-12 беше. А то вчера, тоа, сега ќе освириме, да, ќе освириме една првата песна од тоа издание. И одам понатаму со малце поинаков концепт. Значи сакам да направам форма на отворен албум, затоа што мислам дека информациите многу брзо течат и многу има голем простор да година, година и пол од албум, па да се чека албум. Така што дам со секој месец по една песна и на крај која ќе се соберат 10, 11, 12 да излезат како што да. Имам едно видео кое што го гледаме и во моментов. Вилиш целата екипа што е во студио, да, тоа ја имаме екипа, и тука. Зашто станува збор? Ова е Дах улица. Пееш на српски? Песна. Да, бидејќи да треба да свириме натаму и... Да? Браво. Да. Браво. И одиме така. Ова излезе во мај. Ова година требаше да одиме, нели? Ето, нема Дарко се разбора. Добро реализирано видео, некако сензибилитетот ви го открива. Да, моја режија. Твоја режија? И јас си го монтирам. Значи, се која сакам да патам нешто да се сакам. Тонал, какви се плановите за новата година која што ни следува? Фестивали, настапи? Многу настапи. Никако сте ни формат кој што заслужува да ве види Европа пред се, а понатаму и светот дефинитивно? И секако настапувате на европска сцена, ви имате јас, турнија. Јас бе тама, да, сам со музичариот таму, а многу би сакали со овој бенд да направиме бендовска турнија, на која што треба. Се надевам дека ќе успееме нешто со баш со Plum Green девојкава што ја пуштивте песната од Австралија и работам на нејзин албум моментално. Продукција и сакаме да почнеме со турнеја од септември заедничка од Португалија. Јас се сеќавам кога говоревме и знам дека и медиумите пишува за твојата европска турнеја, знам дека документираше нешто беше поврзано со некаков си филм, ако да, снимав се што одев, снимав Фантасмагорија се вика и сакам сакам некако да го издадам и тоа, ама никако не наоѓам време. Бидејќи се сум позафатен и позафатен со продукција, работам продукција на артисти од надвор. Како многу со Австралија почнам да работам, со Мелбурн, сега малце и со Нью Йорк. И многу сум на тоа поле зафатен, значи буквално 2 месеци го работев тоа, прав пауза правев на да имам многу ангажман таму. Ама сега ќе се активираме. Очигледно дека си апсолутно мултидисциплинарен во својата професија, мултифункционален, мултитаскинг со оглед, меѓутоа знам дека не ти пречи, тоа ти дава и личен развој, меѓутоа денес е многу интересна работата што интернетот може само да ти понуди и да бидеш независен од продукциска куќа, сам да го создадеш тоа некако, не знам како форма. Да, можеш сам, но па сима добра страна, сима негативна страна, негативната страна што мораш да правиш се. Нема веќе човек одговорен за ова зона. Пример ти да бидеш да речеме пејач, ти сум пејач. Мислам има во ред, ама друго е. Бара мултимедија, јас чувствувам дека бара повеќе од самите луѓе, веќе да се качат на некоја. И добро е што се менуваат работите, бидејќи некако поучени од искуството во минатото, некогаш таа чудна психолошка доминација и зимање на такси и плюс пари, да речеме, како менеджер на некоја си продукција, секогаш некако резултирал со негативност, може би, кон уметниците, бидејќи тие не сте когаш биле задоволни во поглед, бидејќи ние работиме пред се уметноста да ја дадеме. Да, и немале слобода толку. Немале слобода. Немале слобода, да. Нели, некако потопени од колективот, потопени од комерцијалното и нели тоа се сеќавам сега ме потсети овој разговор на кога се сеќавам Queen и Freddie Mercury одат со Bohemian Rhapsody, кога им кажа тоа нема да помине на радио. Да, да, да. Тој момент што мислам дека денес е добро што можеш на свој начин да си се пласираш на публиката. Лесно ли доаѓаш до конекција, да речеме, со тој светски пазар? Да, да, многу лесно. Дури луѓе ми се чудат и баш со Владко Стефановски зборував и он дури бидејќи по стара генерација, мика како го отстваруваш, он тотално по други пати што стига таму. И... Добро, не, од по... Да, и чисто и него му беше како чудно, да.
дека така го правам, буквално пишувам мејлови пред тоа и праќам материјал, го гледа некој ми праќа и... Знаеш како, јас велам, секогаш ако се сака, се може, и ако силно веруваш, можеш да успееш, дејна светот е глобално село и нема граници, нема бариери. Само пред да ти испратиме, никаде прочитав за тебе дека никогаш не сакаш едниот албум да ти наликува на другиот. Да, тоа, да, дефинитивно. Што ќе биде следниот? Да. Значи, веќе пет албуми се за тебе. Во кој нов фазон ќе биде тонал во следниот албум? Ќе доживееме духовна катарза. Не, апсолутно не, мора да е катарза, да сите кои ќе ме прашаат која ти инспирацијата, јас одновртам немам инспирација, кога имам, кога сум инспириран, уживам, а кога нешто ми тежи, низ катарза го вадам, како терапија дури го вадам од себе. Тука се оставам. Не знам, тоа ко почнуваш со една идеја, па само те води некако. Не знаеш дали ти го водиш, дали ти ја водиш идејата или идејата те води тебе, се станува се матно, на крај излегуваш со нешто, се чудиш и ти што си направил и обшто. Кој е првиот критичар на кој што му ги предаваш материјалите да ги преслуша, или твоето алтер его? Јас сум, не, дефинитивно, многу сум ригорозен кон себе. Значи да, не се... Не се задоволувам со дури ке имам многу проекти, пример имам доста спотови што сум ги снимал и не се објавени. Не се објавени. И пократа предал. Да, пред овој платив спот во Кинокултура го снимавме се, заврши го, видов. Не излезе во етер. Не излезе. Да, и песната не е излезена, да. Така прават големи. Чекам, да. Не, уште кога те запознавме и пристапот твој кон музиката и тоа поле на делување, веднаш знаеме дека стана збор за перфекционизам и кога знаеш дека тебе те бендисал, сигурно ќе ја пренесеш вистински пораката. Па, не е секогаш добро тоа. Перфекционизам, па застануваш, не можеш да не можеш да се... Имаш право. Добро е што секогаш излегуваш и ти како уметник од својата комфорна зона. Драго ми е што вечерва попладнево ќе доживееме уште еден веројатно авторски звук. Како в петок имаме само. Како петок? Да. Нас не креираш еден одличен петок, верувам и на гледачите. Што ќе биде за крај, не слушнав? Првата песна од првиот албум, тоа е втора поред, на прв сингл, Elegy of Destruction, се вика. Одлично. Те чекаме после празниците, бидејќи најави дека има нови сингли. Да, дека има нови, има секој месец. Поздрав и до Дарко Циески, Теодор Ефимовски и Дарио. Дарио Циески, да. И Дарко Медарски. Момци, фала ви уште еднаш. Гледаме джингл за тонал да се намести на своето место и уживаме во уште една изведба. Only battled for my life.
јас како сум дека... петок само ваков можевме да се посакаме. Ви благодариме на висната ноу, момци. Јас се знам Дарио, Теодор и Дарко, не погреши кој пат. Ви благодариме уште еднаш овие звуци и во 2020-та ќе ви ги донесеме се со цел нели да уживаме во звуците на Тонал и Бендот. Вие останете на фреквенција на Телма телевизија. Зграбчете ги најблиските и уживете во љубовта за време да, на викендот. Да, имаме викенд, уживете, убаво спомена и Марко, а јас и токму тој ве очекуваме во понеделник за нов заеднички старт на новата работна недела. Поздрав!